Era повторно на малку буаве, вака на сабајле некои работи да ви објаснам. Значи, добивам многу прашања од типот што е разликата помеѓу майнингот и тоа да си купам некој коин и да го чувам. Значи, нема голема разлика. Кога станува збор, онака, гледано од страна, за луѓето што не разбираат, нема голема разлика. Дали ќе купите машини, ќе копате, или дали ќе купите некој коин и ќе го чувате одредено време. Вака на прва нема разлика, но суштинските разлики се во изборот и во мајндсетот. Значи, разликата е во тоа што, да речеме, имате одредена сума на пари и сакате да ја инвестирате во нешто. И сега сте слуштале, нели, за криптовалутите и сакате да купите или майнинг риг, или да купите одреден број на криптовалути. Е сега, кога станува збор за криптовалутите и инвестицијата во криптовалути, ситуацијата е дека со вашите пари купувате одреден број на криптовалути, дали една, дали три, четири, пет различни, и чекате одреден временски период нивната цена да порасне, за да вие направите некаков профит. Тоа е во суштина концептот да инвестирате во криптовалутите. Или втората опција е, доколку знаете, доколку имате искуство и доколку ви е познат маркетот, или како се движат маркетите или берзите, да трейдате, односно да се бавите со трейдинг. Тоа е сосема друга опција во која што имате шанса да го зголемите вашиот профит, односно да, нели, ако купите еден етериум со трейдинг, да направите 3, 4, 10, 100. Но кај трейдингот постои и шанса, нели, да истите тие да ги загубите. Тоест да отворите некаква позиција за лонг или за шорт и валутата што, на која што сте отвориле позиција, да тргне во спротивна насока од вашата и да го загубите она што сте го инвестирали. Е сега, кога станува збор за майнингот носи различни работи. Значи, кај майнингот инвестирате во опрема, т.е. купувате опрема и со таа опрема копате или мајнате некој вид на криптовалута, со тоа што потребно е, нели, да бидете и посветени на тоа, дека тоа е опрема, компјутер, кој што има можност да се заглави, да се расипе, да престане да копа од X причини и така натаму и така натаму, што значи ќе треба вашето присуство да го дедицирате, т.е. одреден дел од времето да дедицирате за тоа да видите дали опремата работи или не работи. За разлика од класичното инвестирање во некој коин, кај майнингот секогаш имате поголем избор од тоа што ќе копате и која криптовалута ќе ја чувате или нема да ја чувате. Значи, инвестирате во машина која што сега во моментов копа етериум,
но утре ќе се појави некоја друга валута на која што може да смените, т.е. денеска има избор огромен. Значи, во моментов, ако гледаме реално, имаме преку стотици коини кои што може да се копаат, нели, со майнинг риговите. Не е само етериумот. Може да, да си направите избор секој месец да копате различен коин и нема да имате никаков проблем околу тоа. Нормално, треба мало техничко познавање, т.е. малку повеќе техничко познавање, да ви интересира компјутери, да разбирате нели зашто се работи, како се сетираат машините и да пратите цело време што е најпрофитабилно или не мора да копате нешто што е најпрофитабилно во моментов, доколку го познавате проектот, односно сте направиле истражување и сте уверени дека некој проект има можност. Ало? Се извинувам, звонеше телефонот. Сега не знам докај застанав, ама не е ни видно. Значи, концептот кај майнингот е дека може да копате и некоја валута која што во моментов е не е на листата на Watt2Mine или на некој майнинг калкулатор, односно да копате коин кој што е некој нов проект, но знаете дека тимот што е стои зад коинот се сериозни луѓе и навистина работат на тој проект и дека во иднина ќе цената на тој коин ќе оди горе. Има многу ситуации каде што може да копате коини кои воопшто на ниједна берза го нема. Значи, не може да видите ни цената која му е, но знаете дека или сте во комуникација со тимот што работи на тој коин и знаете дека планираат убави работи, дека ќе го ќе биде додаден на некоја од поголемите берзи и дека со тек на време цената ќе му биде и тоа е вашиот майнинг ќе биде многу поисплатлив од колку сега да копате било што друго. Се се сведува на една работа трпение и чекање на прав момент. Значи тоа е вистинскиот начин и во инвестирањето и во копањето. Небитно е што ќе изберете. Секој со својот памет, нели, си знае што е најдобро за него, но ништо не се случува преку ноќ. Да, има одредени моменти каде што, нели, ќе купите, се случувало некој да купи некој коин денеска, лупам, за смешна цена, за два дена или за доутре, цената да му порасне за 1000% и преку ноќ да направи многу пари. Не е и тоа исклучок, но такви се, ретки се таквите случаеви. Во глобала све се случува, т.е. се се работи со чекање и со трпение на одреден временски период. Ако инвестирате денеска, не треба да гледате тоа профитот да го извадите во наредните 24 сати или наредниот месец како ќе биде. Значи, ние овдека доаѓаме од простори во кои што, т.е. не само ние, ние кај нас е тоа многу поизразено, иначе целиот свет функционира така. Светот е направен обичните луѓе да бидат робови, а само неколкумина да имаат можност да живеат убаво, односно да заработуваат пари на грбот на работниците. И кај нас тоа е многу изразено затоа што месечните примања се мизерни,
Значи, каде и да одите, каде и да работите, што и да правите, не се штите примања на 95% од граѓаните овдека кај нас се мизерни и кога ќе дојде момент да заработат некаква пара очекуваат или некој да остварат некој дополнителен приход очекуваат тоа магично да се случи преку ноќ и за 24 сата од мизерија да дојдат до убав живот, што е дали тотално погрешно и тотална невистина. Не може да се случи такво нешто и не спите на тоа дека ќе се оствари таквото нешто. Затоа треба паметно да инвестирате. Инвестицијата, односно инвестирањето во било што го прават само оние што знаат, тоест кога работите, да речеме прост пример, кога работите во приватниот сектор, инвестициите ги прават само газдите, што така народски кажано. Зошто? Затоа што тие инвестираат во вас, односно ви даваат некоја мизерна плата од 200, 300 или 500 евра, вие работите и им носите приход од многу повеќе од колку што они вас ве платјаат. И на тој начин, ели, тој си заработува пари на грбот, на вашиот грб. Е сега проблемот е што нашите овдека тоа не го разбираат. Мислам, луѓето овдека кај нас тоа не им влага во главата, дека инвестирањето во самиот себе и можноста да заработиш сам за себе пари е стопати поарно отколку додиш негде ка да работиш за некого, но кај нас со векови е муаветот дека треба да одиш на работа, да работиш за некого, поготово ако тој некој е државата, нели? Заврши школа, заврши факултет за да се пикнеш у државна администрација, за да ништо не работиш, а да взимаш пари. Тоа е, ние сме една од, па у глобала, една од најмрзливите нации, грците се пред нас можда малце повеќе, но ние сме едни од најмрзливите нации, каде што сите чекаат да се вработат во државна администрација, да не работат ништо, да взимаат пари. Реално, за да заработите пари, треба да си го исплатите газот и да се надградите, да бидете едуцирани тоа што го правите, како го правите, зошто го правите и така натаму и така натаму. Не, не навлегувам понатака во некои психолошки муавети, но ситуацијата е дека майнингот и криптовалутите и трейдингот и инвестирањето отвараат еден нов концепт во главата и ако подобро размислите ќе сватите дека тоа е нешто кое што може да го правите и да живеете само од тоа. Значи со доволно интересирање и со инвестиција која што со текот на времето ќе ви се врати. Ќе ви се врати ако знаете што правите. И после одреден временски период откако ќе ви се врати инвестицијата, вие уствари добивате чист профит. Значи класичен бизнис. Гледам дека луѓето овдека од неразбирање се тоа го сваќаат и да бе, јас си одам на работа, взимам 200 евра плата, ама ќе купам една, две машини и нека копаат од страна тие машини, тоа ќе ми носи плюс приход, ова ми е сигурно, кое е сигурно, не постои сигурна работа, поготоа некај нас овдека, па макар се работело и за државна институција. Не постои, све се случува преку ноќ. Може да ја загубите работата, но ако инвестирате или во некој коин, или во майнинг, и ако се заинтересирате да научите како тоа функционира, како работи,
тогаш вие гајле дали утре ќе загубите работата каде што сега во моментов одите или не, затоа што тоа ќе ви носи приход секогаш, извинете. Секогаш ќе ви носи некаков приход. Ако имате некои прашања дополнително, што и да ви интересира, слободно прашете доле во коментарите. Ќе пробам да ви одговорам на сите за тоа што ви интересира конкретно. Нормално, доколку ви се допаѓа контентот што го ставам, кликнете на subscribe и на like батонот да добивате известување кога ќе поставам ново видео. Се гледаме набрзо. Поздрав!